Добар ден во дневникот во 16 часот и 30 минути. Подготвивме прилози за актуелните случувања главно на истокот, со кои почнуваме виднаш после кратката најава. Загина тракторист во Беровско Владимирово, втора жртва на истокот од несреќа со трактор за помалку од еден месец. Од денес целосно затворен за собраке е делницата Свети Николе Клучка Кардифаково заради градежни зафати на автопатот Штип Миладиновци. Собракеот е пренасочен преку регионалниот пат. Документарен филм во режија на Тања Симоновска за историјата на Дом на Млади во Штип. Оваа институција нуди едукативни програми за основците, а одесен и за возрастните. Од денес целосно затворена за собраке е делницата Свети Николе Клучка Кадрифаково во должина од 10 километри. Сообраќаот е пренасочен преку регионалниот пат. Овој начин на одвивање на сообраќаот ќе биде на сила околу две години, се до завршувањето на градежните работи на магистралниот пат Свети Николе Штип, како дел од автопатот до Миладиновци. Во рок од 2 години се планира решавање на крупни собракени проблеми на истокот. До крајот на оваа година треба да почне изградбата на автопат до Кочани, а до крај крајот на идната година ке стартува изградбата на експресниот пат до Радовиш. Од Штип до Скопје со новиот автопат ке се патува за околу половина час. Автопатот Штип миладиновци Скопје се гради интензивно. А верувајте дека и гранит и бетон, значи пи за Синохидро, направија се, значи да земите работи веќе се завршени. Морам со задоволство да кажам дека одобренито што го дадува за градење на асфалтна база кај Ежово поле, фирмата Синохидро ја заврши, значи веќе има асфалтна база со огромен капацитет, тоа ќе има корист цела Македонија и очекувам дека некаде кон крајот на оваа година да почне изградбата значи на автопатот до Кочени, а додека некаде крајот на 2016 година да почне изградбата на брзиот експресен пат до Радовиш. Сена се можеме да кажеме дека во Источна Македонија има огромно градилиште. Ако добро погледнете, покрај автопатот веќе се гради га со водот. Веќе на шипска територија се работи интензивно во делот од на Келакавица и тој го оди се до Неготино. Носи бенефит за граѓаните, а граѓаните тоа ќе го почувствуваат некаде кон крајот на 2016 година, кога до Скопје ќе патуваат по навистина извореден автопат, ќе брзуваат многу брзо, некаде за половина час и мислам дека немат причина веќе да купуваат станови во Скопје, туку ќе остануваат во нашиот град и затоа и стамината изгледа во нашиот град е толку интензивна. Православните верници денес го празнуваат Вознесението Христово Спасов ден. Овој ден Карбинци го слави како празник на Обштината. Во теке свечена седница на Советот на Обштина Карбинци, после што ќе бидат доделени Обштинските признанија, празнувањето продолжува вечерва со богата музичка програма. Општина Делчево го дефинираше тајмингот за одбележување на 24. мај, празникот посветен на светите браќа кир, Кирил и Методиј, просветители и покровители на Општина Делчево. Активностите започнуваат утре во 11 часот со објавување на официјалните резултати од наградниот конкурс Пијанец 2015. Обштина Делчево го дефинираше тајмингот за настаните кои што ќе следуваат по повод празникот Свети Кирил и Методи, просветители и покровители на Обштина Делчево. Во петок 22. 5. 2015 година во Фоајето на спомен дом ќе бидат објавени резултатите од меѓународниот фестивал Пијанец 2015. Сабота е предвидено да биде ден за најмладите од нашата општина. Во градскиот парк на летната сцена со почеток во 14 часот ќе гостува хорот на детскиот фестивал Златно славече со пријатни изненадувања за дечињата. На самиот ден 24 мај свечената програма продолжува со Света литургија во Соборната црква Свети Кирил и Методи, а завршува со уличната градска трка че трча за здрав живот. На 24 мај со почеток во 8 часот ке се одржи литургија во храмот Свети Кирил и Методи, со која ке чиноначалствува неговото високо преосвештенство митрополитот Прегалнички господин Иларион. По завршувањето на литургијата во 10 часот во, дворот на Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо ќе се одржи Света Литија каде ќе се крши Славски колач. Во 14 часот ќе започне првата училишна трка Делчево трча за здрав живот. Стартот на трката ќе биде од пред Основното општинско училиште Ванчо Праке, а организатор на истата е училишниот спортски клуб Шампион со поддршка на Сдруженијето Рефрама и Еласа Делчево. Во рамки на одбележувањето на патрониот празник на градот Делчево, во 11 часот во недела е предвидено и пуштање во употреба на реконструираното детско игралиште во населбата Ново Делчево, кој што се наоѓа покрај паркингот до црквата Свети Кирил и Методи. Советот на Обштина Штип одлучи да го отпише долгот на јавно осветлување на 69 граѓани кои ги исполнуваат критериумите за еднократен отпис на долгови по повеќе основи. Со одлука на Советот, Обштината стана собственик на 7 билборди за рекламирање. Ова, меѓу другото, се точките по кои денес одлучуваше Советот на Обштина Штип. Денес во Штип заседаваше Советот на Обштината. На дневниот ред беа точките предлог за отпис на долгови по основ на комунална такса за користење и одржување на јавно осветлување. Листата за отпис на долгови содржи вкупно 69 должници, односно лица кои се корисници на социјална помош, невработени лица и лица изложени на социјален ризик. Отпишен е вкупен долг од 220.880 денари, комунална такса за јавно осветлување на 69 граѓани, односно 69 лица на кои Република Македонија, односно Министерството за труд и социјална политика им го прифатил барањето за еднократен отпис на долгови, каде што спаѓаат и долговите за јавно осветлување. Втората предлог одлука е за прифаќање опрема за рекламирање билборди Обштината Штип од фирмата Акцент Медија од Скопје доби на подарок 7 билборди City Lights со димензи 5 на 2,4 метри. Се распоредени на различни локации, до сега биле собственост на Акцент Медија. Од нивна страна се преотстапени на Обштината без надоместок. Истите ги прифаќа Обштината како донација и ги, иднина ќе ги, ги користи за своји потреби со можност истите да ги издава, односно да ги продаде. Во иднина Обштина Штип овие билборди ги, ги издава на фирме кои се занимаваат со дејност рекламирање за соодвете на доместок, што е предвиден во одлуката, односно изнесува 10.000 денари годишно. Општина Штип интензивно работи на обнова на дел од градските улици. Завршено асфалтирањето на улицата Џемал Бедик, а денес продолжува асфалтирањето на дел од улицата Вита Попјорданова. Почна и подготвителните работи за асфалтирање на дел од улицата Радански пат до манастирот Света Недела. Проект вреден 2,2 милиони динари. Во Штип во континуитет се врши реконструкција и асфалтирање на повеќе значени сообраќајници. Денеска започна асфалтирањето на улицата Славчо Стоеменски од крстосницата со Христијан Карпош до основното училиште Гоце Делчев. Таа улица беше доста уништена, но мора да кажам дека овде работи ги работиме темелно. Ја па Исар ги заврши сите оние други инфраструктурни објекти, водовод и канализација и мислам дека нема да има веќе прекупување. Паралелно со тоа се асфалтира до асфалтира улица Вита Пепрданова денеска. Вчера завршиме Джемел Биедич. Наскоро почнува асфалтирањето на Сремски фронт. Радански пат ке почне најверојатно во текот на утрешниот ден асфалтирањето и тоа од делот на Палестина до Черенја, но ке се асфалтира и Радански пат целата улица Радански пат. А мора да кажам дека тендерот заврши и а, за улицата Каваклија, тоа улицата значи од паркот Бриони па се до последните куќи во деснаците. Значи, денове ќе почне со асфалтирање на оваа улица. Ќе го асфалтираме делот од улицата Карл Маркс и Болис Кидриш, тоа е пе на новата пошта. Но тоа не е се. Тендерски постапки течат во момент за улицата Лески за улица Доктор Слободан Јовановски, за улицата Булевар Јена, за дел од маршал Тито кај градинката Вера Циривири Трена према Наслаба Леваци, завршен тендерот и за Христијан Карпош, тој што го работи сега ја па Исар, до крајата месо ке биде асфалтирана и таа улица, и а, тендерска постапка не заврши за Железничка. Парите за оваа намена се обезбедени од државата, но поголем дел се од Обштинската каса. Обезбедени се со штедливо и рационално работење, нагласува Захариев. Покрај ова, преку Агенцијата за државни патишта во плане асфалтирање на кружниот тек до кампус 4, со тоа што општината ќе има врска да го изработи тротоарското решение до да споменатиот кампус, а ќе ја асфалтира и улицата Брегалничка од кампус 4 до Чардаклија, како и улиците во Балканска. Во наредните две години според најавите на градоначалникот ќе бидат асфалтирани над 40 км улици. Практично нема да остане ниту една улица која нема да биде послана со асфалт. Вчера попладне ватарот на село Владимирово Беровско на место викано Средобрат 42 годишниот Драган Б загина со трактор во сообраќајна несреќа. За непол месец ова е втора жртва на слична сообраќајна несреќа на истокот. Вчера трагично го загуби животот Драган Б 42 години од село Владимирово Беровско. Тој ватарот на местото викано Средобрат управувајќи го тракторот на кој имало приколка, во еден момент излетал од шумскиот пат. Пошто приколката се превртела, а тракторот продолжил со движење по удолницата и удрил во дрво. Истиот се здобил со тешки телесни повреди и на лице место починал. Полициската станица Берово на лице место извршила увид и сега работи на целосно расчистување на случајот. Ова е втор случај за непол месец во регионот. Имаме две речи си идентични со бракени нестрики од трактор. За жал, и во двете нестрики жртви се возачите. Основното училиште Ван Чопрќа Штип 6 години е дел од проектот за еко училиште. Вклучени се сите ученици, а реализирани се бројни акции кои денес резултираа со истакнување на зелено знаме пред училиштето. Денес основното општинско училиште Ван Чопрќа Штип покрај празнувањето на патрониот празник се закити и со зелено знаме. Училиштето беше одбрано за еко училиште. Проектот за еко училиште се спроведува во соработка со Министерството за образование и фондацијата ОХО. Овој проект е подпомогнат од швейцарската влада. Нашето училиште уште во 2009 година е вклучено во тој проект и следуваат како вклучено училиште следуваат голем број на активности, односно еколошки акции, како што се чистење на училишниот двор, еколошки акции низ градот, собирни акции за пластика, стара хартија и така натаму. Во еколошките акции учествуваат учениците, а целта на тоа не е да се развие свеста за почиста и поздрава животна средина. Сите еколошки акции кои се спроведуваа во училиштата секогаш се подржани од општина Штип. Значи општина Штип активно учествува и во овој проект. Ние основните градинки што са Вера Циривири и Астибо го зема, односно стана статус на зелено знаме. Веќе Ванчо Шопрки го има, Димитар Влахов го има. Од средните училиште го има Јане Сандански, зеленото знаме. Ова година остануваат още двете училишта да ги спремаме, тоа е основното училиште Госеделчев и основното училиште Тошарсо. Обштината им стои на располагање на сите училишта и во наредната учебна година, за да се овозможи почиста и поздрава околина. Денес е светски ден на културната различност. Современиот свет се стреми кон прифакење на сите видови различности меѓу луѓето кои не се сметаат за пречка, туку за посебен квалитет во заедничкото живење. Работите на овој план се подобруваат и во регионот, вилат од невладините румски организации. Денес, 21. мај, е светски ден на културната различност. Во 2001 година УНЕСКО ја освои универзалната декларација за културен диверзитет и во декември 2002 Генералното собрание на Обединетите нации го прогласи 21 мај за светски ден на културниот диверзитет за диалог и развој. Рамковниот договор допринесе во однос на вклучувањето на помалите етнички заедници, односно и поголемата мнозинска заедница, а тоа е албанската, за нивно интегрирање во институциите на системот, со нивно вработување, со на правична застапеност, каде што помалите етнички заедници во претходниот период пред тоа, можам да кажам дека процентот на нивната застапеност беше многу минимална, а со оглед на подпишувањето на рамковниот договор, значително се с големи бројот на вработените кои што се директно вклучени во институциите и кои што можат да помогнат на самата заедница. Овој ден ни дава можност да го продлабочиме нашето разбирање кон вредностите на културната разновидност и да научиме да живееме подобро заедно. Во однос на промената и различноста на самите грагени во Република Македонија и согласно уставот на Република Македонија можем да кажем дека припадниците на помалите етнички заедници Можам дека доприносот кој што е направен во овие на можем да кажам 15 години, е значително сголемен, пред се најмногу во делот на образованието. Преку охрабрување на луѓето и организациите од целиот свет да преземат конкретни активности за подршка на различноста, се има за цел да се подигне свеста за важноста на меѓукултурниот диалог. Исто така да се изгради светска заедница на индивидуи посветени на подршката на различноста со вистински и секојдневни животни ситуации, за подобрување на разбирањето и соработката меѓу од различни култури, вера и нација. Во Дом на Млади Штип започна едукативните работилници за основците. За есен програма за уметнички и рекреативни активности ке има и за средношколците и подвозрастните граѓани. Домна младиштип тип започна со реализирањето на ново предвидените едукативни содржини за учениците од основните училишта. Со ова им ги отвори вратите за обука или дообука за одредени дејности во зависност од тоа какви им се афинитетите и за што се заинтересирани. Формиравме неколку групи и тоа а, драмска секција или драмско студио во која членуваат околу 20 на деца, со што заедно со предходната група која што имавме од драмското студио Гаврилов, направив имавме една поголема група околу 30 до 40 деца кои веќе активно работат на создавање на театарски представи и други видови на културни перформанси. Курсевите се реализираат во просториите на Домот на млади, дел од кои се соодветно опремени за сечи интерес. Има специјално опремена просторија за часовите по класичен балет. Освен ни, век имаме и ликовно студио. Во ова ликовно студио членуваат главно деца од основното училиште и нивната бројка изнесува околу 15 на ученици. Балетското студио, нешто кое што за прв пат се случи во нашиот град, обуки, едукација на деца во областа на класичниот балет и во Оваа група имаме формирано две групи од по десетина деца кои секоја недела вежба заедно со едукаторот кој доаѓа од Скопје и имаме исто така и часови по фотографирање. За сега околу на деца од основните училишта се вклучени во едукативните активности на Дом на млади, а Шорова Ангелова најавува дека со почетокот на есента ќе започнат едукативни содржини и обуки за средношколци, но и по возрастните штипјани. А вечерва во Заштипскиот дом на младик има промоција на документарен филм во режија на Тања Симоновска, абсолвент на Филмската академија на Угада. Тема на филмот е работата на овој култен центар од раните 80 години на минатиот век па до денес и за бројните уметници кои имаат настапувано во него. Почеток на презентацијата 20 часот во мултимедијалниот центар на Угада. Средното музичко училиште Сергеј Михайлов и Обштина Штип вечер организираат хуманитарен концерт за македонските бранители кои загинаа во присметка со терористичката банда во Куманово пред неколку недели. Концертот е во 20 часот пред Домот на културата Ацо Шубов, а на него ќе настапат ученици од Средното музичко училиште Сергеј Михайлов. Малезискиот премиер Наджи Празак сообшти дека издал наредба морнарницата и крајбрежната стража да ги започнат операциите за спасување на бегалците од Мјанмар и Бангладеш, кои неколку недели безнадежно бараа пристап на копното во Малезија, Тајланд и Индонезија. Во бродовите на кои досега не им беше дозволено пристап до копното, се наоѓаат најмалку 7000 припадници. Европа соопшти дека разбила мрежа за илегална трговија со луѓе која носела романки во Франција и сексуално ги експлуатирала. Во полициската операција задржани се 25 осумничени лица, извршен е претрес во 56 домови, конфискувани се 20.000 евра и 12 луксузни автомобили. Криминалната мрежа имала заработка од околу 4 милиони евра. Најмалку 15 лица се водат за исчезнати по уривање на стамбена зграда во градот Гуијанг поради лизгани на земиште, додека спасувачките екипи ги пребаруваат урнатините. Во стамбениот блок живеле 114 лица. Зградата се урнала по активирање на лизгани на земиште предизвикано од порони дождови. Тенискиот клуб Астиво Штип организира турнир во тенис кој ќе се одржи во периодот од 6 до 7 јуни 2015 година. Право на учество имаат сите кандидати кои се постари од 15 години. Сите заинтересирани кандидати може да се пријават најдоцна два 2 дена до започнувањето на турнирот. Привувањето е во тенискиот клуб Астиво Штип. Инаку во сабота тенискиот клуб на Астиво ќе учествува на рекреативен турнир за деца од 12 до 14 години во Скопје. Останаа уште два дена до пријавувањето на екипи кои што ќе се надпреваруваат во меморијалниот турнир, организиран од Обштина Виница, во чест на загинатиот капетан Кирчо Димитриов, кој загина во 2001 година. Мемориалниот турнир се организира втора година поред, а учество може да земат екипи од целиот источен регион. Од 24.5. од денот Кирил и Методи, од именденот на загинатиот од капетан Кирчо Димитриев, па се до 7. јуни, ке се одржи мемориалниот турнир, кој ке се одржува во Виница, во спортската сала и на футболскиот стадион, на Малтерен покровител на самиот турнир ќе биде Обштина Виница. Како организатори сме јас како бивши колега и фамилијата на капетанот Кирчу Димитриев. Ова е втор турнир поред што ќе се организира во чест само на капетанот. А, на турнирот ќе учествуваат 16 екипи, поделени во групи, а, систем на елиминација ќе биде и сето тоа значи, планираме до 7 јуни да заврши. За екипите кои што ќе учествуваат во турнирот, ќе има и парични награди за освоените три места. Прво место 20 денари, второ 15 и трето 10 денари. Ова е се во ова издание на Дневникот. Повеќе информации гледајте во вториот Дневник и на веб порталот канал.мк. Довидување до 20 часот.